Вчерашните избори во Штип не беа ниту мирни, ниту демократски, кажаа денес на пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ. Членовите на избирачките одбори, на избирачките места 2252, 2265 и 2276 стравуваат за своето здравје и за здравјето на своите најмили, на нивните семејства. Затоа што неодговорната власт, допуштајќи да гласаат лица со ковид-19, ги изложи на оваа болест. Неправилностите не ги одминаа ни гласачките места 2266, кај што се пронашло едно вишок ливче, но и гласачкото место 2292, каде имало семејно гласање, потпомогнато од членовите на избирачкиот одбор блиски до власта. Во Штип вчера победи демократијата и граѓаните докажаа дека сакаат напредок, возвратија од СДСМ. На фер, слободни, демократски и пред се здравствено безбедни избори за градоначалник, граѓаните на Штип му ја дадоа довербата на кандидатот на СДСМ, доктор Сашко Николов. Заврши режимското време на ДПМНЕ, кога се гласаше под притисоци и уцени. Со поткупи граѓаните со страв го остваруваа правото на глас. Штипјани докажаа дека знаат да ја препознаат вистинската вредност. Штипјани покажаа зрелост и го остварија своето демократско право на глас. Цензусот се постигна и покрај заканите и лажните вести на ДПМНЕ. На овие избори не бојкотираше ВМРО-ДПМНЕ, граѓаните се тие кои го бојкотираа ВМРО-ДПМНЕ. Продолжуваме отворено, транспарентно и во име на граѓаните да градиме едно општество за сите. Стои во реакцијата.